Наке Георгиев останува меѓу четири дзида во шутка. Иџат Мемети не смее да ја напушти Македонија. За Кривичен не беа доволни доказите со кои располагаат врховниот судија и обвинителот за да им ги олесни одредените мерки. Членот на Советот на јавните обвинители, освен што остана без пасош, има забрана да ја напушта државата, а ќе треба и повремено да се јавува во Скопскиот Кривичен суд. Мемети вели дека со Георгиев пиеле кафе, ама за предмети не зборувале. Идентично како и врховниот судија, негира вина за влијание во предметот за Боро Стојчев, алијас Боро Малборо. Ова секако како човек дека ме погаѓа. Меѓутоа, јас и вчера имав изјава кај вас. Не е добро да зборувам пред медиумите за работа која по судски пат се тера. Но ве уверувам дека многу брзо ќе заврши и на крај ќе искочи дека ништо против закони не се. Ги знам ја сите и обвинители и суди и се дружам, разговараме, пиеме кафе едно друго. Мемети има право на жалба, но се уште нема одлучено дали ќе го направи тоа. Мерките важат до правосилноста на постапката, а против ова решение странките имаат право на жалба пред кривичниот совет на овој суд. Прво осомничениот Наке Георгиев се жалеше на притворот кој му беше определен поради опасност од бегство, влијание на сведоци, евентуално повторување на делото, но Кривичен одби да му ја олесни мерката. И врховниот судија и членот на Советот на јавните обвинители се осомничени дека против законито влијаеле во предмет за екс-градоначалникот Стојчев, а Георгиев беше фатан и со обележани 10.000 евра во понеделникот. За време на апсењето Мемети не бил со него, но според обвинителството тие комуницирале како да му помогнат на Боро Малборо, кој е во притвор. Екс-градоначалникот кој давал пари за олеснителни околности во судскиот предмет предходно се спогодил со обвинителството за казна затвор од 5 години и 3 месеци. Истиот ден кога се уапси врховниот судија, кривичниот суд ја прифати договорената, речи се минимална казна според КЗ за шверц на марихуана за Боро Малборо. Тој се гони за неовластено пуштање во пробет на наркотични дроги, дело извршено со мрежа на препродавачи, за која е предвидена казна од најмалку 5 години затвор.